Ma takav niti dojavio. Sod Lugada za vremeno stopiranje na moratorijum od zagradba, ustavni od sud odnovo ja vrati nadešta kaj gradežnite magnati da dojedat povarat i dobijat gradežni dozvoli za stopiranite megagradbi, hoteli i stambeni objekti na mesto parkovi. Za 30 dana koliko što ostavi prostor ustavni od sud, može da se napravi ogromna šteta, veli predsedatelka dana Sovetot na opština Centar. Postojnata sostojba na gradska da četvrt Novo Malo 2, odnosno parkovi Долека тука е прикажана планираната состојба со бежечки дуб. Семија 8, исто така за Ново Мало 2. Значи ова се всушност трите блока по 44 ката? 62. Може да ни се случат катни гаражи на зелени површини на сам Климент Охридски, може да ни се случат објекти од 29 метри исто така на Климент Охридски, може да ни се случи да изгубиме парцелата за градинка наменета во Меджримало да стане хотел на едно огромно земјиште. Градежната мафија си го покажа лицето. Сега повеќе од јасно е колку таа е мокна, вели универзитетската професорка и архитект Дивна Пенчик. Не мислам дека е изгубена битката, само покажува кој е се вклучен во овој криминал со градење. Значи сега точно се декларираат луѓето кои мислат да потикнат и понатаму криминал и да го подржат, а оние што веруваат дека има начин да се спречи тоа, на сите начини ќе се борат и понатака. Општина Центар за година и половина колку што беше на сила мораториумот, успеа да ревидира два детални урбанистички планови. Разочаран од одлуката, вели дека има нов механизам, но не сакаше да го открие како ќе им се спротистави на градежниците, градоначалникот на Општина Центар, Саша Богдановик. Ние продолжуваме со носење и работење на нови планови кои што сметаме дека ќе бидат поквалитетни, но се остава простор, додека се донесат тие планови, да се започнат нови постапки, за кои што успешно сме ги спречувале изминативе година и неколку месеци. Зошто додека траеше мораториумот не се направени поголеми и побрзи измени на дупови, Белчева пак прстот го впери во бироата за планирање на просторот. Три вакви компании кои работат во центар и кои одбиваат да направат промени врз основа на забелешките од стручната комисија. Од матичната граѓанска иницијатива Здравје пред профит на Белчева велат дека мора да престане праксата, плановите да бидат повод за урбаната мафија да добива градежни дозволи. Луѓето да станат свесни колку се битни гуповите и дуповите како планови. Не се тие само за профит на градежните фирми да можат да вадат градежни дозволи. Они се насока за квалитетот на нашиот живот. Иницијативата за оценување на уставноста на одлуката за мораториум од уставниот суд ја поднесоа градежната комора и стопанската комора на Северозападна Македонија. Додека членови на уставниот суд ја бранат, познавачите на уставот укажуваат дека со повеќе од 4 членови на кои можел да се повика уставниот суд, ја штитат животната средина и човековото здравје пред профитот. Категорија по важност, веднаш за безбедноста на државата.